Volkswagen уште во 2017-та го представи големиот атлас, развиен според вкусот на американските купувачи. Тогаш, за да не остави ниту едно парче од пазарот непокриено, ги истражуваше можностите за негово лансирање и во Европа, посебно на неговата крос-верзија. Тоа не се случи, а нема ни сега, кога овој голем теренец е детално обновен. Според одговорните во американската филијала на Volkswagen, тој е првиот модел на марката наменет за новиот континент и како таков стана главен играч на пазарот. Затоа и новите верзии продолжуваат да го градат овој успех. Во тоа ќе им помогнат подобрените технологии, унапредениот дизајн и по-квалитетните материјали. Однадвор нов е изгледот на предниот дел, кој сега повеќе се разликува кај двете изведби. Широката маска е обрабена со LED светла, со нов систем за прилагодување на снопот. Над неа се протега осветлена лента, а и амблемот на марката исто така е осветлен. Содржината на внатрешноста е подигната едно ниво повисоко, посебно во погледот на поврзаноста. Достапно е амбиентално светло со избор од 30 различни бои, а инструмент таблата има иновативен дизајн со позадинско осветлување. Електрониката дозволува ограничено полуавтоматско возење кое во град предупредува на препреки, а на отворен пат ги одржува растојанието и брзината со другите возила. Големиот V6 мотор е исфрлен од понудата и место него ќе се вградува исклучиво дволитарски турбоагрегат со 269 конски сили. Пренесувани преку 8-степен автоматски менувач стандардно на предните тркала, а со доплата и на сите 4, Атлас ќе може да подлече приколка тешка 2,3 тони. Деталните спецификации и цените ќе бидат објавени пред неговото пазарно лансирање во третиот квартал годинава.